Добар ден, ме Рама. Јас се викам Рамадан Рамадани и јас сум, значи, не сум анархист, како ме гледате со одело, значи, поштувам традиционални вредности, семејни вредности. И кога ми понудија, значи, да зборам што би направил со толку големи пари, што, право да ви кажам, значи, јас сум сиромашно дете од сиромашна фамилија и немам поим колку реално се тие 2 милиона и 300 илјади евра, но се потсетив како да биде две во едно. Значи, како да биде нешто што е благородно, значи, поттикнување на семејни вредности, трето дете, четврто дете, второ дете и така натаму, и нешто како замена за ова скулптура, па одма и прво што ми падна на памет е дека со тие пари одлично би било во Македонија да се формира еден солидарен друштвен фонд за пелени. Значи, тој фонд би се состојувал од тоа да секое новороденче, освен што ќе ја поправиме инфраструктурата, да не биде Македонија, значи, една од првите земји кај што има мртви новороденчиња, што е многу тажно и жалосно, би било да секоја таква фамилија да има обезбедено три или шест, првите 6 месеца да има обезбедено пелени. Мислам дека со оваа сума на пари и со добра организација на тој фонд, многу од оваа работа, што секако е траума за секоја фамилија. Значи, и паниката и стравот од сиромаштија, која го тера некое семејство да не мисли на трето или на второ или дури и на прво дете, она паника не е егзистенцијална, не е есенцијална, не е некој онтолошки страв, туку тој се состои токму некогаш од банални работи. Значи, фамилија која достигнала да преживее со тие 12 илјади, 13 илјади, 18 илјади денари кои ги има, стварно е многу голем трошок и тоа 1000 денари што ќе и треба да потроши на пелени. Затоа мислам дека овој мој предлог би било многу општествено, друштвено корисен и многу би допринел за она што сакаме да видиме во Македонија, а таа е здрава и просперитетна. Ви благодарам, ви фалим.